Пакетчиња со здрава храна за децата од социјално загрозените семејства од Тетово додели Комисијата за здравство при Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ. Би сакал во име на Комисијата за здравство при Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Тетово и во моје лично име на сите православни христијани да им ги честитам големите христијански празници Бадник и Божич и воедно да ја најавам акцијата која ние како комисија ја организираме во текот на денешниот ден. Со цел на промоција на здрав начин на исхрана и здрав начин на живење на децата социјално загрозените семејства, ќе им поделиме пакетчиња со здрава храна, со кои се надеваме дека барем на кратко ќе успееме да им ја вратиме на смевката на детските лица. Нашето присуство меѓу граѓаните ќе биде постојано, ќе работиме во интересот на граѓаните за нивна благодет и благосостојба. Ова е една од многуте активности кои ги спроведува Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Тетово за време на празниците.